Соседите раскажуваат дека на улицата Љубојно во Битола се случувала вистинска драма, а во опасност биле повеќе жители во густо населеното маало. Без покрив над главата остана едно семејство со три малолетни деца. Братот претходно се заканил дека ќе ја запали куќата, пошто синоќа го подметнал пожарот. Преку чатија сите детината, внучината, невестата, еве го малото, сите преку, од другата страна има улица, друга. И значи ја таму преку чатија избегав. Како што си легнав, не слушнав нешто пукна. Силно. Силно пукна. Ама и син ми слушна. Излезе, излагвајте, рече гора, рече куќите овдека. Жителите се пожалија дека противпожарната единица доцнела, а при интервенцијата противпожарното возило удрило во еден од соседите и го повреди. И цела улица, цела мала дојде да гаси. Со треба со свој пожарните, постоен сад време дојде. Од територијалната противпожарна единица велат дека стигнале веднаш по повикот, но пожарот бил во поодмината фаза. Од граѓаните, тие соседите, ја отвори вратата. Човекот не знаеме со каква намера, тој не го виде то и во враќањето рикверс со вратата го повреди. Добро. Значи, цело време ние бевме под притисок и под напади, вербални, претни, не можам да ви објаснам. Значи, јас 26 години сум на работа, вакво нешто не видено. Полицијата синоќа приведе едно лице, за кое се предпоставува дека го подметнало пожарот. Оттаму велат дека се работи на расчистување на случајот и најверојатно нему ќе му биде поднесена кривична пријава за предизвикување општа опасност.